Порано со теренски возила и трактори, сега нов, модерен, регионален пат за брзо поврзување меѓу Мокрино и Смолари. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски преку својот Facebook профил информира дека се исполни едно од големите барања на граѓаните од овој регион. Ова беше едно од најголемите барања на граѓаните кое сега е реализирано. Дополнително со изградбата на овој правец се скратува времето за патување кон границата со Бугарија, а од друга страна се поврзуваат десетина населени места од струмичкиот регион. При мојата посета и одбележувањето на почетокот на градба во август минатата година, жителите посочија дека е невозможно да се патува со автомобил по земјениот пат кој ги поврзуваше овие две населени места, поради што се принудени да заобиколуваат по патишта долги десетици километри. Тоа е сега минато. Жителите добиваат модерен регионален пат од 4 километри, за што се инвестираше над 1 милион и 200.000 евра. Да пробиваме цела траса, нова. Овде има некој стар пат. Ама ова е земјен пат? Земјен пат го користат со трактори со потешка механизација. Сега го правиме жилетка нов. Да, регионален пат и ќе направиме 4 километри. 4 километри. Да, и ќе направиме де факто ќе може циркулација на целото населено место. Под Беласица да не мора да идат, они се цел круг прават до доле за да испаднат таму. Многу е важно што до водопади ги се стига поепат. Според Груевски, инвестициите во нови патишта продолжуваат. Континуирано се работи на реконструкција на регионалниот пат Струмица Ново село граница со Бугарија во должина од 10 километри, инвестиција некаде околу 1 милион евра, а исто така се работи на реконструкција на регионалниот пат Попчево Белотино Рич во должина од 9 километри, инвестиција околу половина милион евра. А следната година ќе се започне со изградба на регионалниот пат од Старо до Ново Коњарево во должина од 4 километри, инвестиција од 1,3 милиони евра.